Со комедијата «Весела свадба», која вчера вечер беше изведена пред публиката во Штип, зачинета со неколку музички точки и рецитал, се реализираше проектот за ширење на културните вредности во кој беа вклучени и младите. Беа представени низа културни вредности, а целта на настанот е да се негува традицијата и да се афирмира мултиетничкиот соживот. Овој беше во склопот на ширење на културните вредности или беше насловен под името «Чувари на културната ризница». Младите беа обучени да направат свој проект, да истражуваат, да прибираат податоци, да комуницираат со институции и да склопат еден цел проект и го представат пред јавноста. На самата промоција беа представени повеќе културни вредности, имавме повеќе музички точки, а најинтересно од се за публиката беше и креирањето на собствена театарска представа, комедија «Весела свадба», каде што станува збор за љубовта помеѓу двајца млади, кои што се од различни етнички заедници и се раскажуваат нивните маки, нивните анекдоти, на крајот представата е со среќен крај. Освен овој, во периодот кој следи ќе се реализираат уште два мини проекти, во кои младите ќе бидат вклучени во акција во која ќе се помага на социјално загрозено семејство, како и реновирање на катче за деца при основното училиште Ванчо Праке. Ова е завршен прв проект, значи ќе имаме уште еден проект каде што ќе собираме хуманитарни средства за семејство со социјален ризик, кај мајка болна од рак, со дете со посебни потреби кои што немаат решено стамбено прашање. И имаме уште еден мини проект каде што децата ќе учествуваат во реновирање и организирање на мало капче за деца, интерактивно капче за деца, кое што е во рамките на основното училиште Ванчо Праке во Штип и кое што ќе биде простор каде што децата ќе можат да имаат физички активности надвор на отворено. Пикаве програмата опаќа 20 на цела држава. Опаќа ми се 130 проекти реализирани 25.010 часови. Се вклучуваат на 2500 лица, а се собираат на 25.000 евра средства за помош на социјално загрозени семејства.